и добре дојдовте во нашето отворено студио во Вила Луција. Нова едиција, односно специјална едиција на Имам нешто да ти кажам, културолошка иницијатива 5 до 12. Денес на моје огромно задоволство имаме ни пријатели, односно на некој начин јас сум гостин овде моментално во студио, пошто сме кај Јован Боб Стефанија дома на терасава. Тие ни се гости во денешнава емисија, непосредно пред настанот Ој љубов, љубов, во, да речам, организација во програмата на културолошка иницијатива 5 до 12. Ќе разговараме околу настанот, околу некои други работи кои треба допрва се случат за ансамбл Билјана, нешто што неодамна се случи и така натаму, да не одолговлекувам. Добре дојдовте, односно јас добре ве најдов. Кај вас овде? Добре, добре дојде и ми е мило, ја шо ми е пак да се видиме. Се гледаме ние се кој да, ама нема гајли. Било денес што се видовме. Да, бе, денес што се поручекваше што се видовме, да. Да скокниме одма на прашање во на некој начин ние се знаеме меѓу нас за публикава за гледачиве како се случи со работкава што си ја имаме меѓу ансамбл Билјана и културолошка, пошто ние сме пријатели, претходно си се знаеме, си помагаме и сето тоа, ама конкретно ево од лани да започнеме, од кај тргна цела работа? Од самиот почеток на културолошка иницијатива започнавме заедно, ми се чини, мислам дека и тоа беше прва ваш настан, колку што ме служи меморија мене. Значи, промоцијата на песмарицата во Чесландре Лавровски лани на 16 јули. И од тоа ше е континуирано с работиве веќе една година и секогаш ансамбл Билјана ќе би тука за културолошки иницијатива, се надевам и обратно. Да, обратно во секој случај, пошто немат без ансамбл Билјана и она староградското што го носите вака како помладок на ансамбл Билјана и со тоа да се надоврзам одма нашето напрашање во од кај тргна целава работа за ансамбл Билјана, она подмладоков, желбава за да се пренеси та староградска приказна љубовта кон староградските песни, не знам. Па, ние задоволни сме со тие песни. Например, со Кипро Спири ми веќе 11 години заедно, во септември време 11 години заедно, а од деца сме задоволни со тие песни. Јас сеги да кажам приказната дека со песните на роден македонски се запишам на музичко. Значи, од дома негде почнала љубовта, си тлеела и сме дошле до ова дереѓе, шо ви се рекала, Бохрифи, до овој степен, да стварно ја сакам и цел ми е да ја зачувам и ја напредиме староградската музика. Пристен, ти како се најде од цела приказна? Јас сосем спонтанно се најдов. Значи, пошо со Јован учевме во иста основна школа и тогаш тие бевме деца што свиревме инструменти и као, дали сакаш да дојдиш? Ајму кам ќе пробам, а знаеш класика као свирам, не можам, не ме, абе, уживај, вика ти без гајле, ти дојди, ќе направиме нешто. И така, спонтано почна, сите бевме почетници, ептем тоаш, сите, да кажам на некој начин, тоаш учевме да свириме, и едноставно некоја хемија не спои, и ево, веќе 11-та година со Јован заедно. Да, супер, супер, тоа е ептен убо, тоа што се негува та староградска песна овде Охрид, пошо реално Охрид е препознатлив по тие работи, и годинава, второ, односно после културолошка лани кој беше во програмата што се случи песнарицата, ова година се одржа концертот токму овде на оваа тераса на 16 јули со лајвстрим, ради сите препораки и сето тоа, нешто поиќе околу тоа, мислам реакција имаше дека е стварно предобро и јас мислам бевме тука сите што сме во нашето мало студио денес. Ево, трета година го организираме настанов джем сешн по повод во чест на Андреј Лавровски. Две години го правевме во некој друг стил со поиќе бендој, со така, значи, го баш джем сешн по Охридскиве кафичи. Едната година, првата година беше во Шила, втората година беше во Кадмо и са годинава ради препораки. Да. Моравме да најде да бараме некој алтернативен начин за да го направиме цело ова. И се најде најдобото решение. И се најде најдобото решение и стварно испадна кој што очекувавме, да. И стварно беше прелубо. Значи, ние ко Билјана сме презадоволни како се одвиваше целиот нас. Да, да. Може на YouTube да си проверите песните се и поделени. Мислам дека и цел концерт дека го има заедно, може да си погледните да видите како амбиент владееше овде, дека предобро беше стварно. И фала им на сите пријатели што беа вечерта со нас. Стварно направивме нешто добро и
се надевам дека тоа ќе прерасне да се сними нешто, односно да се направи во нешто што ќе остане во основа носажно звук или видео некое такво. Секој случај. Сега малку подоцна од концертов излезе нешто нова, нека нова соработка имавте сценава, ти си во две ве приказни вклучен и во ансамбл Билјана и во Брос, излезе на нова песна на соработка меѓу ансамбл Билјана и Брос бендот Боемска. Па вака, ние имавме една соработка претходно со Брос, мислам, јас не знам како да кажам, пошто па бендо и да. Ансамбл Билјана и Брос има и претходно соработка. И таа првата песна ни помина супер, и решивме, мислам, нормално нешто, ако помини супер, мислам, така, нормално е да продолжи соработка. И решивме нешто да направиме во некој таков стил, да не е ни забавно, да не е ни народно-староградско, нешто измеѓу. И ето излезе, се роди нумерава, да речам, Боемска, што помина перфектно. Значи, мојте на YouTube да си видите. Ансамбл Билјана и Брос Боемска. Крена и доста вјус, мисля. Да. Доста слушано си има. Па да, сега штета малку што овака по кафиче не може да се свирит или негде на отворено, иако ќе имат по некое нешто излегит, по некоја свирка, ама не може толку да се промовира, да. За жал, пошо лето, мислам, нека ќе поминеше сегде, песната баш предобро, да. Пошо многу добро се прихвати. Баш, мислам, она дека ќе си дојде на своје место, кога ќе си почнеме стандарт редовно со свирки, се надевам што побрзо ќе помине тоа со коронава, па ќе се сите се надевам. Да, па ќе почнеме да свириме поактивно, па да мојме уво да си ја избуштаме песна што се фига. Јас од моја страна ево на пример ќе кажам за наредно прашање што сакам да поврзам за настанов што го најавив на почетокот, Ој љубов, љубов, што ќе се случи на 20 август. На Охридско езеро, да речам, тоа ќе биде сцената староградска пловидба со ансамбл Билјана. Мене ми е многу драго и мислам дека ќе помини предобро и од таков тип на еден настане нешто баш специфично и специјално за овдека, за Охрид. Е, сега вие од ваша страна може да ми доловите тоа, затоа што сте правиле некои слични такви работи, па... Па да, вака, ние имавме некоја традиција. Мислам дека почнавме прва година во 2012 го направивме тоа. За Петров ден на 12-ти секој пат тргвевме од кај Јован овдека, одевме со веслање до Канјо, од Канјо по полека со веслање и со музика си одевме до Каналом, до Мосин. И секоја година ни беше некоја традиција си правевме така, значи е сега една година и баш сакавме да е онака специфично со кајче, да? Е сега една година и тем брамни крена па малце со катамаран, ама нема врска, ама ова година што ќе правиме ќе нешто малце плусо, значи покрај тоа што ќе поминиме покрај обала и ќе се свириме, ќе си застаниме онде кај островчено, кај старано пристаниште, си застаниме тука и плюс годинава очекуваме да имат и други пловни објекти што ќе ни се приклучат и не знам, ќе направиме нова атмосферче тука баш онака како некој пат што се свирел. Да. Слободно и тие што си имате пловен објект да ни се приклучите на настанов. Тие што неме пловен објект ќе си дојде на остров. На остров не... или со пливање нека иде, кој што може да издржи нека се спреми. И би напоменал само ова, значи, кои да идат со пловен објект, многу е важно да иде со вест. Ако трнет со нас, бидејќи ние ќе трниме од 18 часот од Кане. Ако идате да не пратите заедно со нас, би ве замолиле да идате со вест, да направиме нова слика, да имаме стварно нешто што не е направено до сега. Значи, тоа традиција е години на нас од Охрид со свирење во чун, па сега и во кајче, зашто немаме чун, се надеваме дека некојаш некој ќе направи чун, па ќе свирим и на чунот. И, значи, ако тргате со нас заедно 6, опремата за заштита според препораките на Министерството за здравство на вас и полека, 18.30, т.е. 6.5 поручек, се гледаме сите на островче. Добро. Мислам дека ќе поминит супер, ќе биде, пошо кошо мене не се случи нека таква работа баш често кај нас. Малку подоцна сега, наредниот месец, септември, ќе се случи вашиот годинешен концерт, што е традиционално веќе колку време? Па, ова е по 8-ми пат. По 8-ми пат. 2012 сме почнати, една година имаме прескокнато само, тоа е традиционален по 8-ми пат.
сакаме да на доградиме програмата од минатиот концерт кој што беше на 16 јули облека, значи ќе гостуваат Мартина Костова, кој преговори сме со Емилија Кладовска, се надеваме дека и така не бие како и. Ајде, ајде. И хорот од црквата Каменско ќе бие заедно со нас, музичарите кои што беа и за Jam Session, тоа е лайв стримингот ова година, исто и концертот годинава, ќе бие лайв стрим преку сателитската NTV, за тие што не ќе може да дојдете и ќе имат и седење таму, значи присуство во живо по препораките од Министерство за здравство, но за тоа се уште немам информации како можеме да го изведиме поради целава ситуација и на дополнително ќе биде публиката известена, што и како ќе се случи. Имате време, а за кога се планира да бидеш? Настановка е во недела на 6-ти, на 6-ти септември, да. Значи то си е сега фиксен датум. Па да, фиксен датум, ние од прилика гледаме да е околу 8 септември на денот на независноста, ама сега пример пошо е преку недела, гледаме тука од прилика да е во викенд да се погоди, за да можат поиќе луѓе да дојдат. Сега годинава таква е работа со коронава, ама пак ево, луѓе ќе се послободни чак и лајвстрим да гледаат и одда. Да. Добро, јас би ви се заблагодарил што направивме вака едно кратко, да кажем, интервју, едно муабет, че си направивме кој што си правиме секој ден. Ако имате уште нешто да кажете, ако сакате да им се обратите нешто, зашо било, дали поврзано со ова, дали со вас, дали со Кутрубошка или општо, слободно можете да им се обратите на... Да им се обратиме само да ја поддржат културата и младите во Охрид, да сите останиме и го оживееме овој град. Тој не да е жив само 3 месеци, нега да е жив 12 месеци во годината, бидејќи Охрид тоа го заслужува. Добро. Јас сега само би ви... Нема да ветам, ама ќе ветам дека ќе се обидиме ние како културолошка в година да ви овозможиме чун, па традиција да се врати во свирење во чун, па ќе видиме како ќе испадне тоа, затоа реков сега не ветувам дека ќе се обидиме и фала ви што функционирате и што постоите како ансамбл Билјана, што продолжите таа приказна веќе ето 8 година како подмладок на ансамбл Билјана, сега сте и сениорите вие. Така што го правите, да кажам, Охрид така малку подобро место за живење и поминување овие летни охридски ноки. Фала ви уште еднаш, фала ви што си направивме муавет, че вие да си дојте на ој љубов во четврток, 20 август, дојте си со пловен објект, ќе си поминеме преуба, 18 часот, тргнување 18:30, така му да си пишете цена и на Facebook на настаните и следете ги другите настани од културолошка иницијатива 6 септември да си дојте, ќе ви кажат каде, најверојатно Света Софија. Дефинитивно Света Софија, значи така што за другите информации дополнително може да и уште еден подкаст ќе си направиме за ждане. Да, зашо да не. А вие следете културолошка иницијатива и сите културни настани и културата растат млади. Чао.